Zdravo, dečki. Sa sa bunam. Насилството вражините кај нас може би се уште се смета како табу тема за која ретко се зборува. Но кога... Много ми угрло ова. Добра. Сите заедно, и фанови, и ривали, гледаме. Ние вечерта продолжува со добра забава. Абе, пигај си издишав. Не. Бобој, не, ано ише се води? Димитар Атанасовски, ето и овој Андоновски и пејач. Водителке на Истраден магазин. Мало сме се збунили. Ове работа за плачење, не за смејење. Tebi je život dao sve, a tebi to malo je. Колку пати ви се има случајно да смените радиостаница затоа што едноставно не можете да ја слушате песната? Сите се прости! Сите се прости! Никој не рече дека... ќе биде лесно. Нашата моментална локација е Македонско опера и балет. И не случајно сме тука. Браво! Шо бе? Спојзино за тој мот. Е, македонска сцена полна со изведувачи. Кика, мораме уште еднаш да повториме бидејќи на битте на Земе. Не ме викај Кика. Како те викам? Ма не ме викај никога, или Кики викај. Оке, исто со ранкирање. Чисти со понолетство. Кика? Ова ќе се ставимо на новогодиш. Од вчера до 10 јули Бекстејдж со ексклузива од еден од најдобрите. Фата нам е устата. Не сум разборана, рано ми е. Ај, да си кажеш, ќе си кажеш само или да ти постам праша? Абе, супер, се кажува, гледаш, кажува ми да нема трема. А, значи, а... Новогодишен базар под мотото подари среќа, кажи ми. Не дека снимаме ние, вие со плоца вака, нема везе. Ајде. Ајде, ма. Ајде, ма. Ама сакам да ја кучам. Да? Да пукна да ми са. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.